Najnova vest, breaking news, daje se na znanje, se otvara najnovo ratište, tako naречен фронт, на кој ќе војуваат позиција и опозиција, на кој ќе се кршат копја, ќе се мерат патлаци, ќе се трча најважната трка во историјата, ќе се одлучува дали сме за змија да не апне или магаре да ни го бапне, ќе се бира од трите најдолгото, ќе се гледа чија нана црну вуну преде, која е поголема дунда, кој е најголем јунак и конечно ќе се борат сојузот за Европа и европските модерни сили со епичните жили. А каде се наоѓа тоа воено поле? Каде што без срам и перде, без жал, без политичка култура и морал, ќе се навредува противникот, ќе му се вадат кафеавите гаки со жуто од напред и кафеаве од позади, ќе се пуштаат порно снимки на високи владини функционери. Епа тој фронт, тоа ратиште е, драги мои, Facebook и тук и таму YouTube, место каде без милост можеш да му го учукаш на политичкиот противник со семадина, да му го сбрцаш овај до крај, да му речеш кого удрам не желам и да ги објавиш сите гомнарии кои ги имаш за него. Така богатејки го Цукенберг да стане троа побогат, ќе се колиме на Facebook до последната капка крв, доека не победи посилниот. Ова нема да биде битка за многу пари, ова ќе биде битка за огромни пари, сега дадени на еврејчето што го дрма светот додека него сјебат овие од Јемен, пак да го бутнат, а потоа истите пари да бидат ограбени од буџетот на оваа јадна држава. Ама бате Саше, не би бил бате Саше ако не ве научам нешто ново. Мојот тим, во кој работат пекар, лекар, апотекар, пропали порно глумец, продуцент на цртани филмови за возрастни, копирајтер и копипаст уредник, јас и две кучиња, ви ја открива страната на која ќе можете да видите кој од политичарите или политичката партија колку пари троши за Facebook во оваа црна кампања. И сами можете да си пресметате колку тие пари се ваши или украдени од државата низ разни тендери. Линкот ви е долу под видеото. Само направете копи-пейст од секој ден и секој ден откривајте кој колку пари троши и поздравете го Александар Антич да не повикува многу на војна за неговите милион евра, затоа што имаме повеќе причини за војна за кои е тој директно одговорен. Тие негови фори нека му ги продава на калето, кое му овозможи 25 години да се изживува и да ограбува еден народ во име на лажни каузи и не знам какви измислици. Ако мисли дека со неговите закани за војна вечно ќе молзе и ќе ограбува држава, да му кажеме една ВМРовска, подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. Такви сме ние македонците, а стапот има два краја. Не може вечно да си во милостината, а се знае кој си и што си и се знае што прави твојата екипа. Не може бре да тортурираш цел народ и држава и да се вадиш на твоите спонзори. Трајало 25 минути или 25 години, еден ден доаѓа крај, затоа што штитејќи го твојот грб, грбот на твојот спонзор Калето е доведен до нула. Денес македонците го мразат Калето и Дуи само заради твоите ограбувачки и дискриминаторски дела низ сите овие години. Тие уништи Македонија, а тебе те поддржуваше Калето. Значи, директно се криви за твоето владење. Ако те спасат и овој пат, јасно е дека сакаа да ја нема Македонија. Затоа што Али и Дуи се канцерот на оваа држава. Ако канцерот не се отсече, веќе е длабоко метастазиран, оваа држава ќе умре. Веќе е полумртва и на апарати. Ти сакаш да продолжиме да ти бидеме робови. Македонецот одбива да биде роб на Дуи и на секој што го поддржува. Завршен цитат. Нека игрите започнат, сите на своите места, подобро гроб, отколку роб. Си размислувам денојве, што црна чума се зададе што не ги исели младиве од држава. Дали тоа е убавината на живењето во Европскава во којебина на Таче? Дали е тоа влегувањето на Западот од страна на УЧК од Западна Македонија? Дали тоа е бугарската упорност да ни го вкара бугарскиот происход? Или кварни беа нешто тоа српските вакцини што ни ги ушикаа гратис која се потепавме да одиме на тоа пелц турист викендот у Врање?
Не можам да доакам која убавина не остај тука нас, малцинството без пари и пасоши, без име и презиме, без јазик, без бор, а и пломбите стари веќе почнаа да ни паѓаат, а пари за нови нема. Кој тоа не проколна, кој тоа ни фрли клетва, зајак да не предаде, чурка да ни биде премиер, орел джигерите да ни ги зеде, дупли орел, нели, код дупли близнак, мунгос да ни биде председател, а и квиско, а ние наместо да бидеме лавови, да си траеме ко овци стрижени, додека не стрижат и бричата наскоро ке ни го тргнат и сатарот, зашо ако подостариме уше малце нема да може од нас ни компир манджа или такозвана јанија да се направи. Ние останавме држава на старци, вампири, пензионери, врколаци, или како веќе сакате наречете ги овие зомбиве што секој ден тумараат на релација кам стокомак. Остана најголемите љубители на лажгите на Заев и 40-те разбойници, тие кои слепо му веруваа додека тој и неговите лапаа милиони, а тие мацка, лукче и солца и му се радуваа на секој пара лажа шо ке им ја продадеше на вториот дневник, бидејќи се тупави и не знаа да отворат интернет и да видат што е вистината. Ео тие! Ео тие вампирчики станавме бивша Југословенска република герјатрија. Држава на болни пензионери на кои не им беа доволни пензиите и бесплатните бањи на грујо, туку се искинаа да го донесат на власт Муртинезерот, за да им ја укине радиодифузната такса. За да потоа и нив и нас не укине комплет. Туто комплето. Туто. Прво, од правото на живот со короната, и неговото тендер здравство, па до укинување на државата, народот, името, кој потполно ги предаде на ДУИ и нивните експерти за земање на се што е туѓо на 1001 начин. Не ми треба статистика да ми каже колку млади се оцелиле. Ама ич, доволно е да видам што има на телевизија и на социјалните медиуми, кои вампириве нели ги поднаучија од како го гласа Нобеловецов во два циклуси. Погледнете ги порталите, погледнете ги порталите, што се случува на порталите, ние да нема нормална реклама. Ние да нема, не знам, реклама за магичниот волшебник кој ќе ви ги чисти прозорите, овие прозорците така што нема да фатат прашину рарин два месеци, лавабото што ќе ви ринглите што ги... Нема више такви реклами за овие супер-херои што чистат рингли, стакла, подови, детерджент за машина, нема такви. Све измами за изветрени генерации, гледаме по порталите такви реклами, се некакви илјачи кои треба да ги извадат паразитите од тебе, бактериите, црвите што ги имаш, да немаш дрскајца да не деватит. Оди ако деватит дрскајца, тоа се современиве паразити, твоите нема да можат дома 5 дена да влезат. Се некакви грозни слики за некои распаднати ногти на нозе, некои... Абе, сите болести се сведуваат на паразити. А нема да ви кажам други паразити. Нема такви паразити, како што се овие на власт, што беа овие последниве 6 години. Пота гледаме по порталиве реклами крем, за креми за болка, за рбет. За се што те боли, те болело и ќе почне да те боли, у иднина тие прорекуваат иднина. Е, земи го ти ово, ти кај дај, ќе почне да те боли овој грзот. Хемороиди, да, лечат и хемороиди. Има и такви што само се рекламираат, те буби вака и лечи хемороиди, тие се рекламираат на ова, на тие порталите. Потоа имате реклами за Виагра, Афричка шлива, тоа све за надрвување, да ти го надрви, да го надрви, после дојш надрва, надрвен. Тоа златни метак, разни куродрвки кои на пензионерови им помагаат, кога бабата ќе се избања и ќе им даде во недела. Мислам, ќе им даде локум и кафе во недела, нели да се заблажат, а за друго тешко дека ќе може да му даде со политики ве натаче.
Кај се бе оние златни југословенски времења, кога се рекламираа погребни предпријатија како мирен сон? За еден помалку, поглед кон иднината, пушењето убива, на вистина, конечно одморени, Файрон, последното такси, чао, чао, нема да се видиме, и други иновативни имиња посветени на гериатриската генерација која тогаш си одеше поред како што треба, нели? Некако оваа гериатриска генерација која го реализираше сонот на сите македонци во една држава. Нормално, таа држава се вика Германија, не се вика Македонија. И сите овие кои како млади се колнеа во црвените марами и плукаа по Господа тепајки ги своите деца дека тој не постои, сега станаа транзициски верници кои веруваат во богот на лагата Локи, пардон, Зоки. И богот на глупост и крадењето Раче, ој Таче, лево, не, Таче. Веруваа дека Зоки ќе им донесе комуњарско општество во кое тие ќе продолжат со својата исконска омраза кон ВМРО и ќе добијат се на тацна. Ама Зоќе не беше Тито, а да беше за време на Тито, ќе скапеше по затвори за стопански криминал, ама на кого се тоа му го кажеш? Децата ни отидоа млади доктори, инженери, медицински сестри, готвачи, коновари, шофери, а вие господа гериатријанци, шо прајте, добри сте, супер сте, шо прајте, инако како денес кажа тоа јогуртот, забајале по парчето, а ви го лапнате по парче, ако, ако го лапнате. Па правите редови во Камис Токомак, правите редови по амбуланти, ама тамо веќе нема кој да ве прегледа, поштари нема добро утро да ви кажат и пензија да ви донесат, сега немате ни пасошни лични карти, немате бесплатен автобуски превоз, немате бесплатна жичара на водно, на бањање одите само ако заврне, па ќе излезете надвор тука, па малце ќе се облечете, да, не заврне. Седите како утки и чувате кучиња и мачки затоа што и внучињата ви заминаа со синовите и ќерките во туѓина. Епа да ви кажам сега нешто, ако сега отидете на избори и заокружите за СДС и ДУИ, и кучињата и мачките ќе ви избегаат за Германија или за Австралија. Австралија на печалба. Австралија, Австралија, земјо далечна, како не ги прибереш сите македонци, Австралијо, овде не остана парче земја за нас кутрите, излажаните, напудените, понижените, навредените, робовите, кои за пет пари плукнаа на сите завети на македонските наши прадедовци. Е, Австралијо, Австралијо. Да се вратам на кучињата, на пензионерите. И кучињата ќе ве остаа, затоа што кучињата имаат многу јак мирис. А вие ќе мирисате на предавство, затоа ќе избегаат од вас. Ако заокружиш за СДС, за дујо кучо, кој ќе доеш после гласање, вака, кој ќе те мирис на предавство, корнеш на предавство, ги рече, ај, отидов ја за Германија. Кучешки, пасош полесно се вади. Не, кој е за луѓево пасош, куче, одмак извади пасош. Затоа не го мразете оној кој бесплатно ве бањаше во бањи со полн пансион, почнете да го мразите оној кој ве избање на суво и децата ви ги избрка. И без пансион со цени зголемени тродупло. И внуците ви ги брка полека, затоа дајте барем кучињава да гледате да ви останат. Мачките и она како гласаат за ВМРО. Тоа што мачката е попаметна, знае, мачката може да предосети кој ќе победи, оп, ќе си гласа за него. Памет у глава. Избори се ближат.